Почитувани, на Средно земјоделско училиште во Драчево, каде што учат стотици ученици, потребна му е нова зграда. Во училиштето Рајко Жензифов потребна е нова спортска сала. Овие два проекти не чинат повеќе од 3 милиони евра. Петре Шилегов, наместо од народни пари да дава 5 милиони евра за дислоцирање галии, за кои не е дадено ниту денар да се направат, бидејќи се на приватни сопственици, нека одвои, нека даде 3 милиони на општина Кисела Вода да се реализираат проектите за ново средно училиште и нова спортска сала. Почитувани, видовме дека за 100 дена Филип Темелковски и Петре Шилегов не мрднаа со прст. Еден единствен проект не реализираа. Од само 100 дена, цели две недели беа на ракомет во Загреб и ги заборавија граѓаните. Ова е класично недомаќинско и расипничко работење. Шилегов е спремен 5 милиона евра да фрли во вода, а не е кадарен да реализира проекти кои им се неопходни на граѓаните. Доколку Шилегов сака да ги дислоцира галиите, тоа нека го прави со парите на граѓаните. Туку нека си ги направи од сопствените, доколку ги има, од кириите или ако си ги заработил. Граѓаните не заслужуваат нивните пари да бидат трошени за исполнување на лични хирови на Петре Шилегов.